Адвокатите на Никола Груевски го подготвуваат барањето за да му се одложи одењето во затвор. Во понеделник ќе го достават до судија за извршување на санкции кој го упати на 8 ноември да се пријави во Шутка. Во телефонски разговор неговите адвокати не откриваат зошто Груевски ќе бара да не оди во затвор за 10 дена, но велат ќе бидат наведени неколку причини. Неофицијално барањето ќе биде поврзано и со неговите обврски како пратеник. Откако судиката Добрила Кацарска вчера испрати известување до собранискиот спикер дека Груевски е правосилно осуден на 2 години затвор, во наредните 15 дена треба да заседава и комисијата за мандатно-имунитетни прашања. Според собранискиот деловник треба да се закаже претрес на следната седница и да се констатира дали има или не елементи за одземање на мандатот на Груевски. Уставот пак предвидува дека за дела под 5 години затвор за одземање на мандат е потребно да гласаат 2/3 од пратениците. Според поранешниот пратеник Насер Зибери, мандатот на Груевски не смее да биде пречка за затвор. Доколку отпочне издржувањето на казната, после 6 месеци ќе биде одземен на мандатот и на негово место ќе пристапи друго лице. Не, тоа само ќе се констатира. За одземање на имунитет се гласа во собрание. Ова ќе се констатира. Овој случај имаме правосилно донесена судска пресуда за која е предвидена казна затвор од толку и толку, отпочнува постапката за издржување на казната по 6 месеци неоправдано одсуство. Мислам дека собранието нема да има потреба да се изјасни за тоа. Паралелно со барањето за одлагање до кривичен суд, екс-премиерот Никола Груевски се крсти во Врховниот суд. Според информации на телевизија 24, барањето за вонредно преиспитување на пресудата за Тенк, која адвокатите го поднеле во средата, се уште не е пристигнато до Врховен. И во него има барање за одложување на одењето во затвор. Судиката Маргарита Цаца Николовска смета дека оттаму може да дојде веста која Груевски ја очекува, но не и пред 8 ноември. Преиначувањето би било во две насоки, или да биде ослободен, или на некој начин да се интервенира во веќе донесената правосилна одлука. Повеќе е интересно, може би, прашањето на укинување на предходните две одлуки. Никола Груевски е правосилно осуден за противзаконито влијание за набавката на блиндираниот Мерцедес од 600.000 евра. Тој се уште е без пасошот и се пријавува во кривичен суд секој петок за да докаже дека не побегнал од земјава.